Национално-револуционерната борба на македонскиот народ за својата слобода и своја држава започнала во 1875 година. Во тоа време, скоро сите балкански народи започнале борби за своја држава и национална слобода. Европа, како и политиката на големите европски сили, своите државни интереси ги гледале и преку националните борби на малите балкански народи. Особено Руската империја ги подбуцнувала малите балкански народи кон востание против Османската империја. Во втората половина на 19-тиот век, населението во Македонија живеело неподносливо. 70 проценти од населението живеело во селска средина. Започнала приватизација на државните земјишта. Имало многу узурпации и насилства. Селаните биле како гости на земјата на чифлик саибијата. Тие можеле да бидат истерани од земјата и од нивните куќи. Со земање на земјата од селаните, сопственикот, чифлик саибијата, ги терал да плаќаат даноци, такси за живеење во куќите што сами си ги направиле. Барал ангарија, без пари да работат, иако тоа право било укината. Откупот на дестокот, ушурот, претставувал вистински бич. Му се одземало на селанецот дури до 40 проценти од сите производи. Заплашен дека може да биде истеран од земјата и од донесување на други луѓе на нивно место, селанецот престанал да биде стопан над имотот, жената и над својот живот. Речиси редовно, тој морал да му дава конак на бегот, на пољакот и на кој да е ефендија, кој станал господар во неговата куќа, а селанецот слуга. Многу често, османлијата, ако посакал, посегнувал по честа на сопругата и на ќерките на домаќинот. Често се случувало да потурчи некој од ќерките или да посегне по животот на членови на фамилијата. Македонците никако не можеле да најдат законска правда пред судските власти и пред османлиската администрација. Царувало беззаконие, корупција, насилство. Народот почнал да се бори за своја црква и за своја просвета, а тоа значело и ослободување од грчкото духовно ропство. Таквите неподносливи услови биле причина селаните постепено да се заинтересираат за револуционерни идеи, за своја сопствена администрација, свој суд, да се почитуваат правата и законите, да се подигнува слободарскиот дух и политичката свест за своја држава. Во градовите состојбата била нешто подобра, работеле претежно во занаети и трговија, постепено почнале да развиваат мануфактура и банкарство. Се организирале панаѓури низ цела Македонија, од кој дел биле и меѓународни. Панаѓурите го подигнувале македонското стопанство и го ширеле деловното и политичко значење на македонските градови. Со тоа се создавала конкуренција на грчкото и на османлиското водство во тој дел. Се формирале еснафски организации и започнало да се има потреба од образование, просвета, култура, црква и духовно издигнување. Македонското градско население наишло на жесток отпор од страна на грчкото духовенство и грчките трговци, кои уживале наклоност на османлиската корумпирана власт. Соседните балкански буржоазии се осетиле загрозени поради развитокот на македонските граѓани. Грчката, во спрега со османлиската власт, почнала да ги прогонува македонските интелигентни кадри, учители и природбеници, кодошејќи ги дека биле агенти на Србија или на Москва и дека работеле против власта. На таков начин пострадале браќата Димитар и Константин Миладинов. Прогонувани биле учителите Јордан Хаџиконстантинов Џинот, Јанаки Стрзов и други. На грчкиот отпор се приклучил и бугарскиот. Тие инсистирале да докажат во Цариград дека Македонија и Македонците и припаѓале на Бугарија и на бугарскиот народ. Тие инсистирале во црквите и во просветата да се зборува на бугарски, а не, како што тие велат, на расипан бугарски јазик, кој е полн со арнаутизми и со србизми и што ли уште не. Против овие бугарски стрели станале сите природбеници и сите учебникари кои инсистирале на македонски јазик да се учи во училиштата, во учебниците, книгите, црквата. Македонското наречје да биде како јазик. Од македонските интелектуалци предначеле Партение Зографски, Димитар Василев Македонски, Јордан Хаџиконстантинов Џинот, Јанаки Стрезов, Кузман Шапкарев, Вењамин Маџуковски и други. А од граѓанството учествувале прилепчани, охриѓани, ресенци, велешани, костурчани, солунчани и друго. Од фамилии познати биле Робевци, Бомболови од Прилеп, Мишијакови, Паунчеви, Држилови, Дридарови и други. Македонците упорно тврделе дека не биле ниту Грци, ниту Срби, ниту Бугари, туку едноставно биле Македонци, кои ги носат традициите на античка Македонија, на Филип и на Александар Македонски. На Македонците од тоа бурно време на 19-тиот век им било јасно дека нивната национална еманципација бара многу жртви и напори, за да може народот да се ослободи од политичките и духовни пранги на османизмот и грцизмот. Во Македонија настанува духовно и црковно просветување, со народно движење за истерување на грчките владици. Движење со кое ќе се просветат црквите и училиштата. За народно училиште, да се говори на мајчин македонски јазик. Во Македонија се формирале тајни револуционерни кружоци кои ја ширеле идејата за ослободување. Многу војводи на чети го чекале знакот од Србија за општа борба против Османлиската империја. Во таа завриена структура за решавање на македонското прашање, значајно место зазема Малешевската група револуционери. Најистакнато место заземаат Илија Марков Малешевски, кој имал повеќе од 300 четници, и Димитар Поп Георгиев Беровски, кој бил во Белградска воена школа, учествувал во борбите за Белград во 1862 и кој е идниот водач на Разловечкото и на Кресненското востание. Димитар Поп Георгиев Беровски се запознал со македонски војводи кои учествувале во борбата за Белград, како што се Георги Пулевски, Христо Н. Македонски, Георги Око и други, кои подоцна биле водачи на чети во Кресненското востание. Димитар Поп Ѓорѓиев Беровски станал учител и водич на народното движење против грчкиот струмички владика и грчкото свештенство. Тој упорно се борел за македонска иерархија и за служба со македонско наречие. Со неговото водство во 1869 година Малешевци испратиле протестно писмо до Портата, официјално откажувајќи се од грчката патријаршија. Димитар Поп Георгиев Беровски станал член на Македонската општина, нејзин секретар и претставник на населението од Малешево пред турската власт. Во 1874 година Димитар Поп Георгиев Беровски застанал на чело на разгневениот малешевски народ. На празникот Богородица, тие се нафрлиле врз грчкиот струмички владика Еротеј Комбајанис со цел да го истераат од Малешевијата. Ниту заптиите, ниту мудирот, кој го обезбедувале владиката, не можеле да го спречат распалениот народ, кој засекогаш го истерал грчкиот владика од Малешевието. Мудирот и заптиите молеле да не пострада животот на владиката. Исти настани во еден синџир се кренале низ многу окрузи низ Македонија. Тогаш османлиската власт преземала драстични мерки: апсења, глоби, убиства. Покрај другите биле уапсени и браќата Димитар Поп Георгиев Беровски, Костадин и Поп Иван. Димитар Поп Георгиев Беровски побегнал преку Ќустендил и Пазарџик. Побегнал во Цариград. Тој тоа го опишува во својот дневник. По кусо време, тој тајно се префрлил во Солун. Во Солун тој се вклучува, се поврзува со повеќе Македонци како револуционер. Таму е формиран таен кружок. Димитар Поп Георгиев Беровски непрестано се борел за идејата за создавање македонска иерархија и црковна служба на македонското наречие. Екзархијата ја интересирала само кесето, парите, кое сакала да го полни од македонските епархии. Со султански указ, Велешката епархија плаќала 45.000 гроша, колку што плаќала и Самоковската епархија, која имала 30.000 венчила, а Велешката епархија плаќала повеќе, 45.000 гроша, иако имала само 6.500 венчила. Дописникот од Велес во написот во весникот Македонија од 18 мај 1872 извикал: „Какво сравнение! Чудна правица!“ Во статијата под наслов „Еден глас за цела Македонија“ напишано е дека екзархијата не е дојдена во Македонија пастирски како словенска црква, туку дошла како бугарска црква, која, како што би рекол Чилингиров, да прави Бугари од Македонците. После кусо време, по формирањето на екзархијата, македонските водачи и напредните луѓе поставиле барање да се обнови Охридската архиепископија како посебна македонска црква. Да се реши прашањето на Македонците за своја македонска иерархија, прашањето за словенска служба, за просвета на мајчин јазик и прашањето за македонското народно и национално име. За да се постигне таа цел, се имало став македонските црковни општини да стапат во унија со Римокатоличката црква, која ќе ги почитува православните принципи и обичаи, со тоа што во литургиите би се споменувало името на папата наместо на патриархот. Вакво стапување во унија со Римокатоличката црква требало да се реализира пред управните и судските власти на Османлиската држава. се формирало движење со претставници од разни места на Македонија, како Струмичани, Малешевци, Охриѓани, Битолчани, Скопјани, Дојранчани и Македонци од солунските, драмските, серските и мелничките села. На чело на движењето стоеле Димитар Поп Георгиев Беровски, Никола Ахазаров, Коста Сарафов, Поп Харитон Карпузов и Поп Петар Димитров. Зад сето ова, прикриено со својот авторитет, стоел владиката Натанаил Охридски. Зад нив застанале и угледните првенци од Македонија, како што биле Робеви од Битола, Драндарови од Велес, Паунчеви од Солун, Михајлови од Дојран и други. Македонските општинари ја продолжиле акцијата и со поврзување со унијатските епископи Нил Изворов, епископ Смоленски, и Рафаел Попов, епископ Одрински. Тие добиле одобрение од својата црковна инстанца за излегување во пресрет на барањата на македонските општини и презеле процедура пред османлиските власти. Голема паника настанала во бугарската екзархија. Петко Рачев Славејков од увидот во Македонија драматично предупредува: Се родила во тукашните патриоти погубна мисла за наметнувањето на своето местно наречие, за своја особена, сопствена македонска иерархија. Хидрата е разиграна на многу места во Македонија. Се внушува мислата дека тие не се Бугари, туку се Македонци, Александрови потомци. Тие мисли достигнаа да се распространат доволно за да ја насрочат погубната мисла за одделување на црковно поле. И не само на црковно. Петко Рачев Славејков понатаму алармира. И искрено можам да ви кажам дека ако монсенјор Нил Смоленски се врати со ферман, тогаш не само Полјунската епархија што ќе си одит во унија, туку и Струмичката, и Воденската, и Солунската, и Драмската, и Серската, и Велешката, и ќе се расклатат сите други македонски епархии. И тогаш можеме да кажеме: С Богом, Македонија. Димитар Поп Георгиев Беровски тогаш одлучил македонското прашање да се решава во Македонија со кревање на востание, со кое, како што запишал во својот дневник, ќе му се помогне на херцеговското востание. Од ден на ден во мене расте нетрпеливост и во декември 1875 година решив да организирам востание во Македонија, запишал Димитар Поп Георгиев во својот дневник.